На платото во трговски центар Лептокарија в четврток со почеток од 20 часот и 30 минути ќе започне 39-тото издание на Меѓународниот студентски фолклорен фестивал, така наречен Фестивал на солидарноста. Меѓународниот студентски фолклорен фестивал се одржува од 1967 година на иницијатива на скопските студенти, а во знак на благодарност до земјите кои учествуваа во изградбата на градот Скопје по катастрофалниот земјотрес во 1963 година, пошто и го доби синонимот Фестивал на солидарноста. Како што информираат од Општина Карпош, домаќин на фолклорниот фестивал е Академското културно-уметничко друштво Мирче Ацев, кое е со седиште на територија на Карпош. Оваа фолклорна манифестација има меѓународен карактер. На него ќе учествуваат покрај уметнички друштва од Македонија и ансамбли од Србија, Хрватска, Турција и Кипар. Фолклорниот фестивал му претходи на Карпошовото културно лето и ја збогатува културната програма во која ќе уживаат жителите на Карпош, но и сите граѓани на Скопје. Отворањето на фестивалот ќе биде на платото во трговски центар Лептокарија, а ќе се одржат концерти и во Општина Газибаба, како и во Велес. Од Општина Карпош велат дека во рамките на фестивалот ќе се одржи и семинар за фолклор, кој ќе овозможи дополнително вмрежување и размена на искуства и знаења меѓу учесниците. Во рамките на фестивалот ќе се одржат работилници за презентација на народните носии, чекорите во ритмичките игри и инструментите и на мелосот. Фолклорот претставува вистинско богатство на секоја држава, а овој фестивал овозможува вистинска нејзина презентација и доближување на нејзините карактеристики до што поголем број на граѓани, информираат од Карпош.